Теорија на заговор е верување дека мала група мутни луѓе спроведуваат тајни операции во собствена корис, на сметка на општеството. Примери. Нов светски поредок. Теорија на заговор за тајна елита, илуминати, која владее со светот преку авторитарна светска влада. Ромео Джихад. Исламофобична теорија на заговор, според која муслиманските мажи, преку брак, ги конвертираат хундиските жени во ислам за да завладеат со Индија преку демографски раст на муслиманите. 5G заговор. Ненаучно верување дека 5G технологијата влијае врз здравјето на луѓето и предизвикува болести како што е COVID-19. Рептили. Теорија на заговор, според која светот го контролираат вонземјани, рептили во човечки облик, кои добиваат политичка моќ за да владеат со човештвото.